Гостиварци нелегално пренесувале мигранти од Мароко, полицијата ги сопре кај Свети Николе. Станува збор за деветмина мигранти кои во државата влегле нелегално со намера да стигнат во некоја од западноевропските земји. За сума од 20 евра гостиварецот им ветил дека ќе ги однесе до Куманово, од каде ќе можат да преминат во Србија. Плановите им ги поматила полицијата, од која гостиварците неуспешно се обиделе да побегнат. При контрола од страна на полициски службеници на патничко моторно возило Шкода Фелиција, управувано од 37-годишен гостиварчанец, затекнати се пет странски државјани кои оствариле илегален влез во Република Македонија. Од страна на полициските службеници направен е обид да се запре уште едно патничко моторно возило Цитроен, но истото не застанало. Инаку, возилото подоцна е пронајдено во близина на бензинска пумпа во Свети Николе, каде што се пронајдени четири марокански државјани. Проблемот со нелегалниот транспорт на мигрантите повторно стана актуелен откако државата донесе одлука да бидат прифаќани само бегалците кои доаѓаат од кризните подрачја зафатени со војна, а да се стопираат таканаречените економски мигранти.